Вчера, на 30 септември, после 6 месеци принудна пауза, Театарот Јордан Хаџиконстантинов „Џинот“ во Велес ја одржа својата прва претстава во услови на КОВИД-19. За впечатоците и дел од атмосферата информираше директорот Сашо Димовски. Голема радост пред сѐ, после речиси 7 месеци ја подигнавме ковидната завеса, претставата помина во најдобар ред со почитување на сите предвидени здравствени протоколи. Адаптиравме протокол кој што е донесен на централно ниво, го прилагодивме на условите кои ги имаме во нашата институција, беа запазени комплетно сите здравствени мерки и протоколи. Се надевам дека публиката уживаше во претставата. Како што вели директорот Димовски, со вчерашната претстава имале голема среќа, затоа што истата се изведувала на повеќе фестивали во летниот период. Меѓутоа, допрва ни претстојат предизвици да ги адаптираме и останатите претстави кои ни се дел од репертоарот и верувам дека ќе биде еден креативен процес во кој од дистанцата ќе направиме некаков уметнички квалитет. Што се однесува до билетите, може да се резервираат електронски преку профилите на театарот на социјалните мрежи, а истите се подигнуваат пред почетокот на претставите. Публиката доаѓа половина час пред почетокот на истата. Се мери температура на влезот на секој посетител кој што мора да носи заштитна респираторна маска. Инаку, за време траењето на претставите, исполнет е само 30% од целокупниот капацитет на седишта со кој што располага театарот.